спортът в Македония. Футболът е най-популярният спорт в Македония. Футболската репрезентация имаше отреден успех в последните години, включително и квалификациите за Европското първенство в 2016 година. Други популярни спортови в Македония са кошарката, ръкометът, борилачките спортови и отбойката. Македония исто така има силна традиция в кревање тегови и борење. Македония има произведено повеќе олимпийски, европски и светски шампиони во овие спортови и продолжува да има силна застапеност на меѓународните и светските надпревари, како за возрастни, така и за деца до 18 години. Во однос на капацитетите на Македония има неколку модерни спортски објекти и како националната арена Филип II македонски во Скопје, која се користи за фудбал и други спортови, како и за концерти и други настани. Македонија има голем број помали стадиони и спортски сали кои се користат за разни спортови и настани. Во последните години исто така има зголемен фокус на промовирање на здрави начини на живот и потикнување физичка активност кај населението за различни иницијативи и програми, насочени кон вклучување на повеќе луѓе во спортот и други форми на физичка активност. Покрај традиционалните спортови во Македонија има зголемено присуство и во авантуристичките спортови и активностите на отворено. Земјата е дом на разновидна палета на пейсажи и природни карактеристики, вклучувајќи планини, езера и реки, кои обезбедуваат можности за активности како што се пешачење, качување и скијање. Исто така постојат повеќе авантуристички паркови и спортски центри на отворено кои нудат активност како што се зип-лайн качување по карпи и планински велосипедизм. Македонија исто така презема чекори за промовирање на развојот на спортот и туризмот, препознавајќи го потенцијалот на овие индустрии да го потикнат економскиот раст и развој. Например, Македонија инвестираше во изградба на нови спортски објекти и развој на нова спортска инфраструктура, како што се велосипедски патеки, за да привлече повеќе туристи во земјата. Исто така во Македонија се зголемува интересот за е-спортот, при што многу млади луѓе учествуваат на надпревари и турнири за онлайн игри. Македонија исто така го препозна потенцијалот на е-спортот и презема чекори за промовирање на неговиот развој, вклучително и обезбедување финансирање за е-спортски турнири и надпревари. Се вкупно, спортот и физичката активност играат важна улога во културата и општеството на Македонија, а земјата има растечко присуство на широк спектар на спортови, традиционални и модерни, и на затворен и на отворен простор. Генерално, спортот игра значајна улога во културата и општеството на Македонија, а земјата има силна традиција на успеси во различни спортови и национално и на меѓународно ниво. Клубот ФК Вардар Скопје е еден од најуспешните фудбалски клубови во Македонија, со повеќе кратни титули во домашната лига и купот. Тие исто така имаат силна база на навивачи и играле во европските надпреварувања како што се Лигата на шампионите на УЕФА и Лигата на Европа. Друг значаен фудбалски клуб во Македонија е ФК Пелистер. Оваа тема ќе истражи растечката популярност и успехот на фудбалот во Република Македонија. Ќе се разговара за историјата и моменталната состојба на спортот во земјата, вклучувајќи ги врвните тимови и играчи. Дополнително ќе навлеземе во предизвиците и можностите со кои се соочува македонскиот фудбал, како што се недостаток на инфраструктура и ограничени ресурси, како и потенцијалот за идни успеси на меѓународната сцена. Темата ќе вклучи и поглед на страсна база на фанови и улогата што ја играат во развојот на спортот. Видеото содржи и анализа на моменталната состојба на спортот во Македонија, како и неговите идни перспективи. Видеото ќе започне со обезбедување на некои основни информации за историјата на фудбалот во Македонија. Ќе ви представам за тоа како спортот растел во популярноста со текот на годините и за улогата што различни клубови и организации одиграле во неговиот развој. Исто така ќе нагласам некои од клучните предизвици со кои се соочил спортот во Македонија, како што се недостаток на финанси и несоодветна инфраструктура. Следното ќе се фокусирам на врвните тимови и играчи кои моментално се надпреваруваат во и надвор од Македонија. Ќе дадам преглед на врвна лига,
македонска прва фудбалска лига и некои од најдобрите тимови во Македонија. Дополнително ќе се профилираат некои од најталентираните играчи кои доаѓаат од Македонија, вклучувајќи информации за нивните клубови, позиции и статистика. Потоа ќе нафлезам во предизвиците и можностите со кои се соочува македонскиот фудбал. Ќе го истражам недостатокот на ресурси и поддршката што ја добива спортот и како тоа влијае на развојот на младите играчи и на севкупната конкурентност на тимовите. Од друга страна, во видеото ќе се зборува и за потенцијалот за иден успех на меѓународната сцена, бидејќи репрезентацијата на Македонија продолжува да се подобрува и да добива признанија. И ќе завршам со истакнување на страстната база на фанови и улогата што играат во развојот на спортот. Ќе се фокусирам на уникатната култура и традиција која го обкружува фудбалот во Македонија и другите спортови и како тоа ја зголемува возбудата и енергијата на играта. Ќе се осврнам и на иднината на фудбалот во Македонија и потенцијалот за понатамошен раст и успех. Накратко, видеото ќе ви даде сеопфатен преглед на моменталната состојба на фудбалот во Македонија и низините идни перспективи, вклучувајќи ја историјата на врвните тимови и играчите, предизвиците, можностите и улогата на базата на навивачи во развојот на спортот. Дополнително ќе го опфатам и влијанието на COVID-19 на фудбалската сцена во Македонија. Ќе објаснам за тоа како пандемијата влијаеше на лигата, клубовите и играчите. Ќе го истражам и финансиското влијание врз клубовите, промените во распоредот на надпреварите и влијанието врз психолошкото, психичкото и физичкото здравје на играчите. Видеото исто така ќе ви открие како клубовите и лигата се прилагодиле на новото поднаводници нормално во односот на безбедносните мерки и протоколи. Друг важен аспект што ќе го опфати видеото е развојот на младинскиот фудбал во Македонија. Ќе ги испитам иницијативите и програмите што ги спроведуваат клубовите и лигата за развој на млади таленти и промовирање на фудбалот и другите спортови. Тука исто така ќе ви нагласам некои од најперспективните млади играчи во земјата и можностите што им се достапни за напредување во кариерата. Понатаму ќе анализирам како политичката ситуација се одразила на спортот и на односот меѓу тимовите и навивачите. Исто така ќе ги опфатам напорите што ги прави фудбалската заедница за промовирање на единството и помирување, како и улогата што фудбалот може да игра во зближувањето на луѓето. Како заклучок, ова видео ќе даде длабински поглед на моменталната состојба на фудбалот во Македонија, опфаќајќи ги различните аспекти на спортот, како што се врвните тимови и играчи, предизвиците и можностите и влијанието на COVID-19, развојот на младинскиот фудбал. Ќе се обидам да ви дадам подобро разбирање за спортот во земјата и потенцијалот за понатамошен раст и успех. Најпознати личности од Македонија се Горан Пандев, професионален фудбалер кој важи за еден од најголемите играчи во историјата на Македонија. Има играно за неколку врвни клубови, меѓу кои Лацио, Интер и Наполи, и е еден од најдобрите стрелци на сите времења за македонската репрезентација. Елена Ристевска, пеачка и телевизиска личност, која ја представуваше Македонија на изборот за песна на Евровизија во 2006 година, каде што заврши на 12-тото место. Тони Мицевски, професионален кошаркар кој има настапувано за неколку врвни клубови, меѓу кои Црвена Звезда, Олимпијакос и Панатенаикос. Тој е и репрезентативец на Македонија. Златко Гушчин, поранешен кревач на тегови, кој освои 2 олимписки бронзени медали, еден од летните олимписки игри во 1996 година и еден на летните олимписки игри во 2000 година и 4 медали на светското првенство во кревање тегови. Елена Ризоева, гимнастичарка која си има надпреварувано на меѓународни надпревари и има освоено повеќе медали на европско и светско првенство во ритмичка гимнастика. Елена Ристевска, пензионирана џудистка која се надпреваруваше на Олимпијадата во Сидни во 2000 година и беше првата џудистка од Македонија која учествуваше на Олимпијадата. Елена Ризоева, професионален велосипедист на друмски патеки, која си има надпреварувано на неколку големи меѓународни надпревари, меѓу кои и светското првенство на патишта UCI и светското првенство во велосипедизам на патеката UCI. Ова се некои од најпознатите спортисти и познати личности во Македонија.
Но има и многу други талентирани и успешни спортисти од Македонија, кои се прославија во различни спортови. Исто така, Македонија има и неколку деца кои нижат успеси во спортот, а едно од нив е и Виктор Тампес, дете кој има 16,5 години, кој е петкратен светски првак во кикбокс, петкратен германски првак, двократен европски првак и двократен интернационален првак. Доколку ви се допадна видеото, ставете subscribe или претплати се, кое е потполно бесплатно. Оставете еден лайк или пишете во коментар, доколку сакате видео на некоја тема. За вас може ништо не значи, а за каналот значи многу и би ми било драго да го прочитам и вашиот коментар. Ви благодарам за вашето одвоено време.